Помогне да се намали смртноста на новороденчињата. Таму Игор Стефановски, телефонски ги имаме во ова издание на Вестите. Игор, клиниката доби 20 нови инкубатори во донација и во опрема. Кои се очекувањата? Така, Борче, клиниката за гинекологија и акушерство доби нови 16 инкубатори во Скопје, а 10 инкубатори во другите градови од Македонија. Ваквата прераспределба на инкубаторите следи од како овие инкубатори, откако е пренатрупаноста на во клиниката со родилки во изминатиот период беше голема. Од клиниката, директорката на клиниката за гинекологија изјави дека ваквите, дека овие инкубатори ќе бидат во помош, но сепак распределбата, просториите во со кои што располага гинекологија се мали, сепак мале капацитетот за новороденчињата, а особено за предвремено родените бебиња. Тука беше и премиерот Заев за време на доделувањето на опремата и уште една приватна компанија донираше медицинска опрема од кревети и душеци. Во однос на новинарските прашања, премиерот Заев изјави дека во делот на изборот на нов министер за здравство, дека се уште преговорите се во тек кој да го наследи до сегашниот веќе актуелен градоначалник на Гостива Арбен Таравари. Не е исклучена можноста за реконструкција во влада, но тоа би следело откако, односно тоа би следело ако се избере министер кој што не од алијансата на Албанција. Тука Заев изјави дека логично би било да има реконструкција во влада, бидејќи сепак алијансата треба да наследи друго министерско столче во владата. Тоа за сега се овие детали околу донацијата на опремата во гинеколог.